Никола Груевски се обиде да сокрие дека тој се согласил да има анализа на спроведувањето на рамковниот договор. Груевски сакаше да сокрие дека владата стои зад конференцијата за анализа на спроведување на рамковниот договор што треба да се одржи на 1 декември во Скопје. Токму затоа Груевски измислува приказни за федерализација, за да го покрие еве овој владин документ. Во овој документ со архивски печат од владата, јасно е наведено дека договорот за конференција е склучен помеѓу владата и Европскиот институт за мир. Погледнете, потпишан е вицепремиерот за спроведување на рамковниот договор во име на владата. Сега Никола Груевски мора да излезе и да им објасни на граѓаните на Македонија која е причината за конференција за анализа за спроведување на рамковниот договор. Очигледно е дека Никола Груевски работи нешто зад грбот на граѓаните на Македонија. Дали целта на неодговорниот Груевски е да разбуди меѓуетнички тензии во Македонија, само за себе си да се спаси? Граѓаните знаат. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија гради единствена Македонија. Едно општество за сите граѓани. Тоа стои во платформата, визијата за Македонија и тоа го знае целокупната македонска јавност. Никола Груевски не сака единствена Македонија. Единствена Македонија му порачува на Никола Груевски. Доста е. Збогум, Никола. И втората страна. До сега, јас денеска бев на работната група за преговори за медиуми, такво прашање не е отворено. Како течат преговорите за медиумите? Преговорите за медиумите течат како и се што течеше досега, ветување од ВМРО-ДПМНЕ дека во текот на утрешниот ден ќе достават свои предлози кои што требаше да бидат доставени минатата. Значи, 9 или 10 дена, 9 или 10 дена ВМРО-ДПМНЕ нема доставено никаков предлог. Во текот на утрешниот ден очекуваме дека ќе има. Доаѓаат ли советници од Градската партија за Србија во Социјалдемократскиот сојуз? Пак ќе ве повторам, трето пат го одговарам истото прашање. Значи, во Социјалдемократскиот сојуз на Македонија доаѓаат заинтересирани граѓани на Македонија кои што сакаат да помогнат. Доаѓаат и гости, доаѓаат и потенцијални надворешни. Значи, нема да коментираме анализи со застарени датуми, бидејќи знаеме ако е таа анализа, во добар дел граѓаните не веруваат дека ќе дојде, зборуваме за истражување во август или септември годинава, пред 2 или 3 месеци, пред 2 или 3 месеци се податоците за кои што зборувате, така што се доста застарени, во тој период луѓето не верувале дека ќе дојдат до имплементација. Благодарам. Извинувам, може ли да го снимиме тој договор? Имаш ли копие, ба?